Успешна реализација забележа петото издание на фестивалот Слободна зона во Виница, кој оваа година се одржа под мотото „Остави трага“. Фестивалот започна во петокот со изложба на инсталации „Праг на толеранција“, во која се претставија ликовните перформанси на четири современи уметници: Маја Кировска, Марија Сотировска, Ивана Пирковска и Тони Димитров. Вториот фестивалски ден стартуваше со екстравагантна изложба на Владимир Лукаш, „Осамениот космонаут и други ѕидни приказни“, која беше отворена во кафе барот „Тамо“. Главниот фестивалски хепенинг се одржа во саботата на големата сцена во градскиот парк, каде настапија седум македонски бендови, меѓу кои Хендикеп, Ана О, Culture Development, Фонија, Green Out, Милко, Б Пропаганда. Како дел од музичкиот хепенинг, присутните имаа можност да ја погледнат и продажната базарна изложба со ракотворби на различни македонски уметници и занаетчии. Слободна зона продолжи со панел дискусија за вмрежување на иницијативи и алтернативни фестивали од Македонија. Средбата се одржа во галеријата Теракота, а потоа виничани уживаа во поетскиот перформанс „Слободна поезија“ на истакнатите поетеси Ана Голејшка и Снежана Стојчевска. Програмата на последниот ден ја донесе театарската претстава „Лузни“ во режија на Драгана Стојчевска, а преку актерска игра на Талија Настова, Ирина Илиевска, Емилија Мицевска и Нена Максимова. Фестивалот заврши со концерт на џез составот Next to Silence, кој вчера вечер се одржа во кафе бар.